Овој приклучок би бил од Гевгелија до Неготино. Трасата е некаде 68 километри. Проектот е завршен, имаме студија за животна средина, која што во моментот е во фаза на одобрување. Така што постапките течат, на мене ми е драго што имаме добра и агилна работа со доста напредок во овој дел и ги запазуваме сите рокови и постапки. Нашите очекувања се дека би можело тендерската постапка за изградбата на овој интерконектор, главна магистрална линија, јас би рекол, да започне некаде целата постапка за избор на најповолен изведувач до крајот на годината, а некаде реални работи на терен или изградба да видиме наредната 22-ра година на пролет. Ова се големи проекти. Еве, јас само би направил една паралела дека ние сме 30 години самостојна држава, во првите, јас би рекол, 25 години и малтене и да немавме големи активности во делот на гасификацијата, освен кракот кој што е од Крива Паланка до Скопје. Тоа е првиот крак кој што е изграден од 100 километри. Понатаму имавме еден огромен застој, за да денеска имаме големи активности со над веќе 60 милиони евра, два краци кои што се градат, едниот е од Скопје преку Тетово до Гостивар, а вториот е од Куманово до Штип, Неготино, Прилеп и Битола. Целта е да го затвориме прстенот, да добиеме два приклучоци и да бидеме конкурентни и да придонесеме за поквалитетен живот, за поевтин енергенс до сите граѓани, а приклучокот исто така кон Косово ќе биде значаен заради тоа што ќе се намалат и цените до крајните потрошувачи, до нашите граѓани, на нашата земја со цел, бидејќи ово низ нашата територија на државата ќе поминува главен гасовод кој што ќе снабдува и други околни држави, така што морам да ви кажам дека кон овој проект имаме доста и активност и прогрес и очекувањата се дека и во текот на оваа година ќе ги завршиме двата главни краци кои што ги работиме, а веќе работиме и на овој крак кон Грција.